Вечерва во бекстејдж стартуваме. Хрватскиот музички бренд Ту Челос со концерт во Метрополис. Почетокот романтичен со запросување. Шта е рекла? Ама ја велик песак, рекла е да. Средината кулминираше, а крајот го украси делото. Група Фонтана со концерт пред битолската публика. Со Каролина Гочева, Next Time, Джамбо Агушев и Гамзе Матраци. Подари ја песна од душа. Пред да го превртите Скопје на опаку, чекирајте се на прва.